Гимназијалката Илина Арсовска од Куманово е дел од македонската екипа за овогодинешната Европска женска математичка олимпијада што ќе се одржи во Бордо, Франција. Илина е трета година во гимназијата Гоце Делчев, а по втор пат ја претставува државата на европски натпревар. Така е, мене ми е втора година да се пласирам на овој натпревар и со задоволство би сакала да го претставам и училиштето и државата и се надевам дека ќе се вратам со успешни резултати. Во тимот имаме четири ученички од цела Македонија и ние заеднички ќе се бориме за награда. Но секако индивидуално се натпреваруваме, секоја за себе. На овој европски натпревар учествуваат околу 50 земји од цела Европа, а има и земји кои што се надвор од Европа, иако се вика Европска олимпијада, учествуваат и земји широм светот. Се надевам на добри резултати и ќе се спремам уште повеќе отколку до сега. За да се стигне до оваа олимпијада, првин почнувам со општинскиот натпревар по математика, потоа оди регионалниот натпревар, па државниот натпревар, понатаму Македонска математичка олимпијада, од која подоцна се пласираме на меморијалниот натпревар Александар Блажевски Цане, кој што е исто така од олимписки карактер, и на тој натпревар всушност се вршат селекциите за четирите девојчиња кои што ќе одат на Европската женска математичка олимпијада.